Претстојниот викенд одлучувачки за владеачкото мнозинство. Локалните избори донесоа меѓусебна поддршка и заеднички настап на БЕСА и Алијанса за Албанците. Со тоа и еден вид на коалиција, како што самите велат, за пад на ДУИ. Поддршката пак која ДУИ ја доби од СДСМ на изборите, доведе до револт и негодувања кај другите партии од албанскиот блок. По објавата на резултатите од вториот круг на изборите, БЕСА и Алијансата за Албанците обвинија за нерегуларен изборен процес, за поткуп и уцени на гласачи, кои, како што изјавија и Села, и Таравари, и Касами, ги вршеле партиски активисти заедно со полицијата. Изминатите неколку дена отворено е прашањето дали Алијанса за Албанците останува во владината коалиција. Премиерот Заев вчера потврди дека сѐ уште не разговарале со Зијадин Села околу можноста за излегување на Алијансата од владината коалиција, но сепак најави дека очекува проширување на мнозинството. Ќе и оладат главите до викендот сите, верувам. Така да викендот ќе бидеме помудри и попаметни да размислуваме за сѐ друго, а после за секој сам поединечно. Дали ќе продолжи Села да биде дел од вашата коалиција? Тоа зависи не само од мене, зависи од господинот Села, зависи од другите коалициони партнери, како што се прават коалициите, така и се одржуваат коалициите. Рано е уште да кажам, претпоставувам викендот прв пат ќе разговарам. Јас посакувам да разговарам со многу пратеници и верувам ќе има можност да разговарам. Не би сакал да ги форсирам процесите неприродно, сакам да се случуваат по многу природен пат, но знам дека имаме мнозинство и без господинот Села. Но знаете дека секој пат сум поборник, колку што можно да биде посилно тоа мнозинство. Македонија е исправена пред сериозни одлуки, треба да засукаме ракавите, да работиме, а со поголемо и посилно мнозинство тоа е секако повозможно и би било поуспешно. Внатрепартиски консултации викендов најверојатно ќе има кај Алијанса за Албанците. По објавувањето на резултатите од вториот круг на изборите, и Таравари најави дека следат анализи во претседателството на партијата. Да видиме дали имало злоупотреби за време на изборниот процес, бидејќи постојат сомнежи. Ќе поразговараме и со премиерот, изјави Таравари. Владеачката коалиција, која е составена од СДСМ, ДУИ и Алијанса за Албанците, зависи од одлуките и идните чекори и на Села и на Касами. Алијанса за Албанците пак неодамна се закани со излез од владата и по најавите за проширување на владеачката коалиција со ДПА.